Одржливиот туризам е еден редок модел кој што на жените им овозможува од знаењето кое што веќе тие во руралните средини особено, од знаењето кое што тие веќе го поседуваат, она локално, автентично знаење, да создадат економска вредност. Значи, кои се овие автентични локални знаења? Па тоа е традиционалната гастрономија, тоа се занаетите, како ткајачка, филц, преработување на млекото во млечни производи, преработување на, нели, на шумските плодови во производи кои што се создавање на производи, всушност, со локален, со автентичен печат, исто така создавање на утилитарните домаќински производи. И сето ова, кога ќе дојде во допир со туризмот, тие стануваат туристички производи и услуги. Кажете ми, кога говориме за жените, кои се најголемите предизвици со кои се соочуваат токму тие кога сакаат да развијат една така наречена зелена или одржлива иницијатива во таа една локална заедница? Па вака, како што кажав, можности има многу, но овие обстакли реално постојат, реално постојат предизвици. Како предизвик број еден, секако ќе ги спомнам на прво место финансиите. Жената во Македонија, во нашава конзервативна средина, а особено пак во руралната средина, немаат имоти на свое име. Исто така во руралната средина немаат ни постојани примања, врз база на кои би дошле, нели, до средства од кредити. Така да финансиите се секако број еден обстакл, бидејќи нивните идеи без финансии реално не можат да се преточат во опипливи, нели, економски активности. Како втор обстакл би спомнала видливоста. Значи, постојат веќе сериозни, убави производи и услуги кои што ги нудат жените во руралните средини, но тие немаат допир до пазари, до големи пазари, немаат видливост, така да тоа е обстакл број два, би го нарекла. И како предизвик, уште би ги навела исто така допирот до, тие го имаат целото автентично локално знаење, но го немаат современите знаења, ги немаат мрежите, мрежите се неопходни за, нели, за таа идеја или тој производ кој што веќе е како николец да се развие понатаму во сериозна една активност, и ја ги нема поврзаноста. Така да, токму еден ваков проект како Elevate, кој што е европски, а сепак локално се развива, е од есенцијална вредност токму за ваквиов развој, затоа што создава една платформа каде што жените ќе се вмрежат, ќе добијат современи знаења, ќе добијат можности кои што генерално навистина ги немаат и многу им недостасуваат.